Докторки, доктори и медицински сестри незапирливо се селуваат од Македонија по повисоки плати и подобар живот во развиените европски земји. Уверени дека во Германија, Швецарија, Италија или други земји можат повеќе да заработат и да напредуваат во кариерата. Сето тоа под мотивот за подобар живот. Македонија не може да ги издржи, бидејќи едноставно како мала и сиромашна држава не може да им понуди плати како германските или швецарските. Миграцијата на умови и стручњаци по вертикала на развиеност на земјите практично ги празни болниците во градовите и селата, па во многу средини населението останува подолг период без лекари и лекување. Например, жителите на Облешево трета година се без лекар, што им создава проблеми и трошоци во добивањето на основната лекарска помош. Како не достига? Не достига, него нема што да правиме. Едно 50 години може и по, па нема. Нема. Има аптека, има. А такво за доктор нема врска. Епа, едам закочани. Закочани. Доктор фале, тоа е како? 4 години веќе немаме доктор. Кај нас многу фале, нешто се фале. Не само доктор. Чешиновци се во подобра ситуација бидејќи таму амбулантата функционира и им пружа необходна медицинска помош на болните. Тука доаѓаат пациенти од соседните населени места. Одговорните во општина Чешиново Облешево велат дека имаат обезбедено бесплатен простор за амбуланта, меѓутоа до лекар тешко се доаѓа. Не се во прашање само парите, туку стилот на живење и можноста за напредок во кариерата, што ги овозможуваат поголемите градови или странство. Например, има доктори кои завршиле школи од нашите села, ама и тие не се враќаат да работат, иако тука им се семействата. Бегаат кој во Кочани, кој во Штип или Скопје, најмногу во странство.